Република Македонија успеа се промовира себе си во одлична бизнес дестинација со голем економски потенцијал. Ваква е оценката на огледниот бизнес аналитичар Паскал Хјуз, објавена во магазинот The Hill. Како што пишува Хјуз во колумната, иако пред само десетина години Македонија се соочуваше со највисока стапка на невработеност во Европа и со даноци кои беа меѓу највисоките во регионот, успеа да се трансформира во земја во која невработеноста се намалила за повеќе од 10%. Даноците се најконкурентни во целиот свет, а туризмот се повеќе се развива. При тоа, како што истакнува Хјуз, сето тоа земјата го постигнала во услови на сериозна политичка криза, се вели во анализата на Хјуз. Фокусирајќи се на мерките за поддршка на домашната економија, владата во Македонија привлече странски инвестиции, се отворија нови фабрики и се создаде поволна бизнис клима. Со ова се создадоа нови 160.000 работни места, што значително влијаеше врз населението 2 милиона луѓе. Невработеноста се уште е премногу висока, но траекторијата е неверојатно позитивна, намалување од 24% во споредба со претходните 38%. Аналитичарот ја продолжува својата колумна со анализа дека таквите економски резултати во голем дел се должат на промените во далочната политика. Како што наведува Хјуз, просечната даночна стапка во земјава сега е 7,4%, со што Македонија е глобален лидер и единствената земја во светот со општа бизнис даночна стапка пониско 10%. Стои во колумната на Хјуз. Покрај можноста лесно да се тргува со Европа, која се уште не е ограничена со даночниот режим на ЕУ, Македонија воведе најниски даночни стапки во регионот преку исклучителен систем на рамен и низок персонален данок на доход и корпоративен данок, со што им ја понуди можноста на компаниите кои го реинвестираат својот профит да платат 0% данок. На сличен начин, владата го намали ДДВ во неколку сектори од 18 до 15% со цел да го поттикне развојот на економијата. Паскал Хјуз е еминентен економист кој во моментов е генерален директор на Dorman Long Engineering. Околу 20 години работел во Investment Banking во Лондон. Предходно бил на позицијата управен директор за фискален приход, валути и стоки на UBC Bank. Извршен директор за глобалното банкарство и пазари во HSBC. Кариерата ја започнал во Deutsche Bank во 1994 година, каде што работел 10 години.